За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите колач од телешко и шампиньони. Шампиньоните ги сечкаме на листо. Месото го сечкаме на парчиња. Парчињата месо ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Промешуваме. Главицата крони ги сечкаме на парчиња. Во машина за мелење месо ги мелеме парчињата месо. Мелената смеса ја собираме во длабок сад. Потоа ги мелеме свежата и чадената сланина. Во машината ги мелеме кромидот, пилешкиот дроб и макдоносот. Во тава на оган со загреан путер ги пржиме и сечканите шампиньони. Јајцата ги кршиме и ги додаваме во садот со мелената смеса. Го додаваме црвеното вино. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Ги додаваме испржените шампиньони во длабокиот сад. Првоаголниот калап за печење со четка го намрсуваме со масло. Го полниме калапот со смесата од длабокиот сад. Врз смесата попрскуваме со масло. Потоа го затвораме калапот со алуминиумска фолија. Со нож правиме неколку отвори во фолијата. Калапот го ставаме во друг, малку поголем првоаголен калап. Во поголемиот калап налеваме вода. Печеме 2 часа на температура од 200 степени. Во меѓувреме во сад со 3 лажици маслиново масло наросуваме мелен црн пипер и посолуваме. Во садот додаваме 2 лажици соја сос. Листовите зелена и црвена марула ги кинеме на парчиња, ги додаваме во садот. Промешуваме. Ја ставаме салатата на чинија за сервирање. Го превртуваме колачот на даската за сечење. Го сечеме на парчиња. Парчињата скалесто ги редиме врз салатата на чинијата за сервирање. На двата краја на чинијата украсуваме со по 2 шери домати. Врз секој парче колач украсуваме со по 1 круг зелена пиперка. За подготовка на ова јадење, нам ни беа потребни 2,5 часа.